Надворешната канцеларија за криминалистички работи Свети Николе поднесе кривична пријава против 53-годишниот С.В. од Свети Николе, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување. Пријавениот во 2021 година во својство на градоначалник на општина Свети Николе за реализација на проектот за изградба на фекална канализација во населено место Рудина, спротивно на законските одредби и со пречекорување на своите овластувања, спровел јавна набавка и склучил договор со приватна фирма во вредност од 1 649 400 денари, а во текот на градбата бил склучен и анекс договор во вредност од 329 806 денари за непредвидени и дополнителни работи. Информираат од секторот за внатрешни работи. Во исто време, во 2021 година, повторно спровел јавна набавка за тампонирање и чистење на улиците во Свети Николе со градежна механизација во вредност од 2,5 милиони денари со друго правно лице, кое по негово одобрение, спротивно на одредбите од договорот, го ископал ровот за фекалната канализација. По преземените мерки било утврдено дека за проектираната вредност на фекалната канализација од 1 996 000 денари биле платени вкупно 4 761 000 денари.